Нормално дека очекувавме повеќе од ваков пораз. Јас мислим дека ние играме во врвно ниво сега. Ние го почнавме многу добро натпреварот. Имавме 1-0 и во ова ниво кај што играме не е допустливо да се примат вакви лесни голови, посебно првиот и вториот гол. После тоа све беше потешко, све беше покомплицирано од наша страна. Ја мислим дека и на психолошки аспект паднавме многу после тие голови. Нема разочарување, ние треба да бидеме реални, секогаш кога нешто не иде како што треба, нормално дека сите треба да преземеме одговорност, најмногу јас како шеф на стручен штаб, но овој натпревар треба да ни служи како една поука за понатаму, треба повеќе да жртвуваме, треба да се жртвуваме, треба повеќе да се бориме. Во овие нивоа не смееме никако да примеме вакви лесни голови и да се обидуваме наредниот натпревар или наредниве натпревари што ни доаѓаат у Европа Лига, у плейофот, да имаме подобро издание, исто така да се мобилизираме максимално и во домашниот шампионат.